Чест ми е, почитувани сограѓани, што еве имам можност од ова место, од могилата на непобедените, да го најавам, односно да го поздравам настанот кој што е во организација на локалната самоуправа под мото „Пролетта не мами, на могила не кани“. Ја исполнивме целта. Могилата на непобедените, како никогаш досега, исполнета со млади луѓе, со луѓе, со наши граѓани, исполнета со весели лица. Би сакал во оваа прилика да искажам огромна благодарност до општествено одговорните компании „Витаминка“, „Прилепска пивара“ и „Лимонада“, кои што го подкрепија овој настан со нивни производи. Огромна благодарност до Јавното претпријатие за просторни урбанистички планови, кои што специјално за овој настан го пуштија во употреба вовчето, кое изнудува најголеми насмевки кај нашите најмлади. Прилеп е повторно жив, Прилеп направи еден нов настан, Прилеп, се надувам, ќе ја задржи традицијата и до година ќе се видиме во уште поголем број, со уште посреќни, повесели лица. Благодарност и до сите учесници на овој настан, Здружение на граѓани, Здружението „Кардинал“, боречките клубови од градот, сите оние кои што зедоа учество и го потпомогнаа овој настан. Огромна благодарност до младите таленти од Основното музичко училиште „Ордан Михајловски Оцка“, кои што настапија со своја програма. Благодарност до сите бендови. Се надевам дека уживате. Имаме содржини што да посетите. Ве покануваме сите во текот на денот да дојдете овде на могилата на непобедените. И навистина мотото „Пролетта не мами, на могила не кани“ е исполнето и гледаме многу среќни лица овде. Благодарам.